Воска Спорт вчера со 4:0 ја декласираше Брегалница, а еден од стрелците на овие погодоци беше штипјанецот Бобан Ѓоргиев, кој стрелаше против неговиот поранешен клуб Брегалница. Во изјава за телевизија М-нет, Ѓоргиев вели дека победата над Брегалница за нив како клуб е важна. Додава дека е среќен за постигнатиот погодок и вели дека одат кон опстанок и освојување на купот. Можам да кажам дека исклучително многу важен натпревар за нас, тежок натпревар, но на кој му се потребни бодовите нормално и на нашиот тим и на Брегалница и на противничкиот тим, но среќен сум за мојот, да кажам, втор гол, првиот гол во купот и сега вториот гол за Воска, што го постигнав, ајде, баш против мојот поранешен клуб, да кажам, матичен клуб, Брегалница. Нормално, среќен сум многу, не знам што да кажам понатака, но се надевам дека нема да застанеме тука и дека ќе продолжиме со победи. Надевам се дека и мојот поранешен клуб Брегалница ќе дојде до својата цел, да валјда да се спаси од, нели, спаѓање во втората лига. Ние одиме секој натпревар полека на полека, победа по победа и се надевам дека ќе го оствариме нашата цел, ќе ја оствариме во лигата и се надевам дека во купот ќе го освоиме купот. Воска Спорт веќе во среда во вонредно коло ќе гостува во Ѓорче кај Македонија Ѓорче Петров.